Вардар дури сега ќе го добие шампионскиот пехар, наменет за најдобро пласираниот тим во изминатото првенство, кое што не го доживеа својот крај, туку беше прекинато некаде кон средината на март поради ширењето на коронавирусот, кој што стави крај на спортските случувања во земјата. Фудбалска федерација на Македонија се определи дури денеска да му го додели шампионскиот пехар. Во име на Вардар го прима капитенот на денешниот состав на Црвено-црните, Дарко Мицевски, единствениот преостанат во составот од ланскиот шампионски состав, кој што практично целосно се распадна, а замина од редовите на најтрофениот македонски клуб дури 11 фудбалери. Фотографија за паметење на оние што во моментов се носители на дресот на фудбалскиот клуб Вардар по ова врачување на 11-тата шампионска титула, која што ќе ги краси витрините на најтрофениот македонски клуб. Има доволно време до